Во саботата се одигра над преварите од 14-тото коло од втората македонска фудбалска лига, а што се однесе до врвот од табелата, таму промени нема. Беса е на врвот со 37 бодови на своето конто и незапирливо оди кон историски пласман во првата македонска фудбалска лига. Во Радовиш бодови не се освојуваат. Детонит Плачковица на домашен терен има неверојатна серија и испишува историја. Радовишени имаат скорот максимални 8 победи чиста мрежа без ниту еден примен погодок, а притоа имаат постигнато 20 погодоци на домашен терен. Во вкупниот скор, Детонит Плачковица на своето конто има 32 бодови и се наоѓа на второто место кое директно води кон пласман во прва лига. На третото место, односно во бараж зоната за прва лига е Пелестер со 30 бодови и има 2 бода помалку од второто место и 7 помалку од лидерот Беса, па пред Битолчини ќе биде сериозен предизвикот да го обезбедат барем второто место кое директно води кон прва лига. Охрид им се врати на победите и сега е на четвртото место со 23 бодови, а пак Новаци, кои игра допатлив фудбал, како повратник се наоѓа на високото пето место со 22 бодови, со по 20 бодови Арсими, Беласици и Кожув го делат шестото место. Скопје на деветото место со 18 бодови, а со по 17 бодови Тетекс и Башкими го делат десетото место на табелата. Вардар неготен и победа со по 15 бодови го делат 12-тото место. Осогово се наоѓа во бара зоната за обстанок, односно на 14-тото место со 12 бодови. Бод помалку има Карорван кој е предпоследен, а на дното, односно на последното 16-то место, е Каменица Саса со 8 бодови. И практично, овие екипи ќе ја водат борбата да ги избегнат последните две места кои водат директно во трета лига, како и 14-то место кое води во баражот за обстанок во втора лига.